Председателе, ви благодарам, почитувани колеги пратеници. Денеска пред нас е законот за домување кој го предлагаме втор пат, тоест прв пат во овој мандат, во претходниот мандат еднаш претходно неуспешно, а се однесува за ограничување на кириите во Република Македонија. Домувањето треба да биде и мора да се интерпретира како основно човеково право, затоа што без домувањето и без добри услови за домувањето се повредуваат низа човекови права и се амплифицира дискриминацијата на граѓаните. Ако забележиме дека Македонија е социјална држава спрема според уставот на државата, тогаш можеме да забележиме и дека тоа што партиите досега кои владееле со Македонија и кои сега владеат со Македонија, тоа што оставаат оваа индустрија да биде дерегулирана и да ги уништува приликите на граѓаните, тоа значи дека действувањето на овие партии е противуставно. Неопходно е законодавниот дом еднаш да се насочи во насока на решавање на проблемите на граѓаните. Домувањето е еден од најизразените проблеми на граѓаните веќе со децении. Градежната индустрија во Македонија, во низата индустрија во Македонија е потполно дерегулиран и представува неолиберален рај за инвеститорите и крупниот капитал. И овој див дерегулиран слободен пазар ни остава состојба каде што се индивидуализира профитот, а се колективизираат загубите. Овој закон ние го предлагаме заради две причини. Првата причина е тоа што студентските организации веќе некое време го бараат ова од пратениците, а втората причина е затоа што сметаме дека е потребна социјално санирање на еден елемент на многу поширок проблем. Студентската перспектива на работите е тоа што моментално би требало да бидете запознаени дека студентските легла се преполовени во рок од година дена за половина од бројката. Ако минатата година имавме 4000 домови, 4000 легла за студентите, сега имаме 2000 легла. Тоа значи дека студентите не само што не можат да се вдомат во студентските домови кои воопшто не се функционални, тоа значи дека се оставени на милост и немилост на нерегулиран пазар. Освен тоа што студентите, јас имав состаноци со студентските представници, имав состаноци и со други студентски организации, но тие и сами ги бараат овие измени, затоа сметам дека не треба веќе да се губи време. Веројатно, предпоставувам затоа што на комисијата, кога зборувавме, мнозинството се согласи дека имало проблем, ама требало системско решение, нели фамозното системско решение кој ќе ги реши сите проблеми, тоа е законот за рај, кој еден ден ќе го предложи владачкото мнозинство. А во меѓувреме, индустријата која се, за која зборуваме, е индустрија во која има картелско однесување и шпекулативна политика на инвеститорите. И законодавниот дом се прави слеп на тоа. Значи, се дозволува шпекулативна политика на градежната индустрија која се вика урбанистичка мафија. Што се случува? Еден огромен број на станови, кои се речи си 100.000 станови во на територијата на Република Македонија, вештачки се држат надвор од пазарот и така се држи понудата пониска отколку побарувачката, и затоа граѓаните имаат крајно високи цени на станови и цени за домување воопшто. И законодавниот дом не прави ништо, законодавниот дом сака да остане слеп на овие прилики и да се влошува состојбата за обичниот народ. Би сакал да ви укажам на тоа кои изнајмува станови, изнајмуваат студенти станови, изнајмуваат самохрани родители станови, изнајмуваат работници од внатрешноста. Ова што ќе го кажам, сега го кажувам со потполна понизност кон состојбата, не сакајки да биде искористено како за политички поени, само е необходно да биде спомнато. Значи, работниците од внатрешноста имаат или опција да патуваат секој ден по крајно небезбедни патишта, пред само недела дена се случи трагедија на патот Скопје-Велес. Значи, идат со небезбедни автомобили, се трупаат по 5 души во автомобили за да стигнат во Скопје на работа. Ајде што не им се безбедни патиштата, плаќаат крајно високи патарини. И сега втората опција им е да стануваат во Скопје. И ако стануваат во Скопје, треба 80% од парите месечни да ги даваат за изнајмување на станови.
Тоа е состојбата во општеството. Затоа не само за студентите потребно е социјално санирање на овој проблем општо. А сега ќе посочам друга работа. Во Европа со децении постои регулација на оваа индустрија. Со децении постојат механизми кои го регулираат покачувањето на кириите. Речи си во сите држави европски, со крајно мал број на исклучоци, постојат вакви механизми. Генерално механизмите се однесуваат на можноста да се замрзнат покачувањата на кириите во рок од една, две или пет години. Зависи од моделот и државата. Во Македонија, бидејќи ние со децении не ја регулираме индустријата, ние сега нудиме тврда мерка да ги стабилизира приликите. Па потоа вас ве повикуваме како мнозинство да поразговараме за имплементација на овие механизми кои веќе постојат со децении во некои европски земји кои се ефективни во одбраната на правото на тој кој го кој живее во станот под закуп. А да не навлегуваме во тоа што не им се не штитат правата како што треба. Значи во европски земји има тежок ригиден процес за добивање на стан под закуп, ама еднаш кога ќе го добиеш станот под закуп, значи има правила, државата тебе те штити. Социјалната држава која треба тебе да те штити. Работата е, равенката ние која нудиме е следна. И само што ова да го кажам, значи не само замрзнување на можноста за покачување на кириите. Значи, постојат и други механизми за санирање на овој проблем, како пример категоризација на стамбениот простор која ние сега ја немаме. Така да размислиме во оваа насока, но пред да размислуваме да го изгласаме овој закон кој е тврда мерка да стави ред во безредието, па потоа ќе разговараме ние за други работи. Мерката која нудиме е следна. Законодавецот не случајно предвидел минимална цена, т.е. износ на кирија. Равенката моментално вели една дванаестина на месечно ниво од 2% од вредноста на станот на годишно ниво. Тоа значи станот 100.000 евра, на годишно ниво има вредност од 2.000 евра, ако го поделиме тоа на 12, тоа значи минимална кирија од 166 евра. Сега ние нудиме максимален износ на кирија, а тоа е 3% од вредноста. Така, за овој ист стан, сега цената би била 250 евра. И за граѓаните кои имаат по еден стан кој го изнајмуваат на луѓе под закуп. Сакаме да посочиме дека ова не е наменето против нив. Прво, мерката не регулира кој знае што, мерката само става ред во безредието. Ова е антикартелска мерка, мора од некаде да се почне да се вратат становите кои треба да бидат на пазарот, да се најдат на пазарот. А како ќе се најдат на пазарот? Со вакви мерки. Или па повторување на имот да се третира со прогресивно одначување. Значи има милион начини нешто овој законодавен дом да направи за граѓаните. И на крај, јас како млад пратеник, морам да посочам демографската група во која јас се наоѓам. Оние фамозни млади луѓе за кои добивате гласови, за кои правите семинари, конференции, младински програми, стратегии, закони за учество. И стално кога се зборува иселувањето на младите, го третираме како некој божји феномен, како да нема причина која може да ја согледаме. Еве, јас ви кажувам, младите, едно од најголемите, ве молам, председателе, ве молам, ставете ред во салата. Ве молам да се слушаме. Да не поентирам пред камера дека друзборувам за студенти и за млади ми се уфрлате у збор. Мислам, ај што нема да гласате за ограничување на кирији, уште која зборувам за млади, значи ве молам. Младите се иселуваат затоа што не можат да го решат стамбениот проблем. Ве молам, согледајте го ова. Не само што не можат да го решат стамбениот проблем, што имаме дива индустрија. Туку добиваат и договори на определено време генерално и тоа значи дека не се кредитоспособни да земат кредити и да се задолжат за да имаат станови. Значи не можат по нормален пат да дојдат по стан, ние ги притискаме да одат под кирии,
и таа индустрија не ја регулираме. И потоа кидаме по дебатни емисии, се иселувале, треба да почне стратегија, едно министерство за иселување да направиме, ако не, да се вработат едно 200 души, па може ќе ни дојде идеја зашто се иселуваме. Значи, нема смисла. Затоа, пред се, ве повикувам, како конзервативци и како десничари, направите нешто да може да се создаваат семејства. Еве, вие сте за семејни вредности, дайте мерка да почне да се прилики за создавање на семејства. СДСМ и номиналната левица ги повикувам од идеолошки причини да гласаат. А младите колеги ги повикувам поради лична одговорност. Па не можете да бидете младински представници, а да гласате против интересот на младите. Значи, не иде тоа така просто. Колеги, ве молам, ова да биде само една појдовна точка во решавање на страшен проблем за нашите граѓани. Да ставиме ред во безредието, да се приближиме на крајот на криштата, да се приближиме малце кон европски практики во поглед на политики за домување. Еве пример. И на самиот крај, секое попречување на социјалната држава во Македонија е против уставно действување. Ви благодарам.